Источниот регион има огромен потенцијал за развој на рурален туризам, но нема кој да работи. Соодветни едуцирани работници се неопходни, доколку Истокот сака од Осогово, Малешевијата, Лесново, Голак и Кежовица да направи атрактивни туристички места. Има еколошки чиста средина, имате еколошки производи, што е многу битно на денешно време. Има прекрасна природа која што може да се користи за одмор, има, значи, убави планини, езера, значи, сите услови ги имаме, едино ни фали човечкиот фактор. Секој еден инвеститор, како што реков преска на работилницата, сака да знае дали кога ќе отвори хотел или некој комплекс туристички, дали има доволно кадар да го вработи. Меѓутоа, тој кадар треба да биде едуциран, нели, да има добри келнери, да има добри кувари, да има добри рецепционери и слично. Освен соодветен кадар во областа на туризмот, за развој неопходна е и добра инфраструктура, телефонски линии и амбуланти до туристичките места. Условите се најважни, зашто не секое туристичко место е атрактивно. Ако ве нема на интернет, ако немате промотивни материјали, ако немате добар водич, јас кога ќе дојдам таму ќе гледам камења, на пример, само на Исарот ќе се качам горе, ќе гледам само камења. И што ми значат мене тие камења? Ама ако имам некој тоа убаво да ми го објасни, да ми долови, да ми каже за важноста, па да имам каде да седнам кафе да пијам или да си купам добар сувенир, е, тогаш веќе станува туристичка атракција. За работите да тргнат во позитивна насока, УНДП и Министерството за локална самоуправа работат на проект чија крајна цел е изготвување на регистар за потенцијалите за развој на руралниот туризам.